Како сте? Добро сум, благодарам. Вака кога ве гледам добри, вредни, посветени, супер. Кој лик од книга би сакале да бидете, а кој да го имате за пријател? Е, кој лик од книга би сакала да бидам? И веројатно повеќе би сакала да бидам на ликови од книга и веројатно на некој начин и сум. Ама еве, ако треба да бирам, би рекла Гроф Монте Кристо. А за пријател би го избрала Алјоша од Браќа Карамазови. Ахилова пета или слаба страна? Слаба страна, моја лична, да, сметам дека ми е попустливоста. Имам премногу разбирање за луѓето и така, малку попуштам повеќе отколку што треба. Изрецитирајте дел од вашата омилена поезија која прво ви паѓа на памет. Сега ќе биде Константин Миладинов, мислам, сепак. Еве еден дел, нели, од Тъга за југ. Тамо зората греит душата и сунце светло зајдвит в гората. Тамо дарбите природна сила со сета раскош ги растурила. Бистро езеро гледаш белеит или од ветар сино темнеит и така натаму. Хомер или Сократ? Сократ исклучително го почитувам и изгледа дека нема да можам да направам баш вистински избор во овој случај, ама сепак би рекла Хомер. Да не сте професорка, што би работеле? Да не бев професорка, ќе бев лекар. Три книги кои би ги понеле на пуст остров. Дон Кихот, Хамлет и нека биде Странецот од Камю. Најинтересен момент од вашите студентски денови? Тоа беше моментот, веројатно, кога се изгубивме во Народна универзитетска библиотека со една колешка по тие ходници. Имаше некое чувство дека се губиме во некаков лавиринт и така беше малку како во фантастичната литература. Филм на кој секогаш му се враќате? Еве, ќе изберам еден од многуте на кои што им се враќам, ќе речам Еквилибриум. Каков вид на музика најчесто слушате? Па претежно рок. Кој ви беше омилен предмет во средно? Омилен предмет во средно не можам да издвојам еден, но ако морам еден, ќе кажам биологија. Колку јазици зборувате и кој ви е омилен од нив? Колку јазици зборувам? Па не знам, еве ќе речеме четири. А омилен, омилен ми се секако англискиот ми е омилен поради влијанието на англискиот јазик, но ќе речам и турскиот јазик. Место кое сакате да го посетите? Место кое би сакала да го посетам, освен овие далечни дестинации, би биле и овие поблиски дестинации во Македонија кои што не сум ги видела. Да, неколку места се, значи, во основа. Како би се опишале себе си во три збора? Во три збора, искрена, издржлива и посветена, со тоа што во ова посветена вклучувам и една доза на храброст која што имам во исклучително важни и тешки моменти. Што би им порачале на идните студенти на Катедрата за македонска книжевност и култура? Па би им порачала да ја сакаат литературата и да ја читаат, бидејќи тоа е она душевна храна која што ми се чини дека ретко што друго може да му ја даде на човекот. И тоа е нешто што со текот на годините се покажува исклучително важно за живењето на човекот воопшто, а особено мислам во современието денес и тоа како. Така што нека ја читаат со љубов и нека работат со љубов и ќе бидеме горди да ни бидат идни наши студенти.